Здраво луѓе, одиме да видиме кој бил првиот мобилен телефон, односно паметен телефон, кој што дошол со оперативниот систем Android. Тоа е HTC Dream, кој што имал AZERTY тастатура. Направен е од страна на HTC. Ги имал димензиите 117,7 милиметри или 4.6 инчи висина, 55,7 милиметри или 2,19 инчи широчина, длабочина 17,1 милиметар или 0,67 инчи. Тежел 158 грама или 5,6 оз. Оперативен систем му бил Android 1.0. CPU 528 мегахерци и M7 21A ARM 11 процесор. 256 RAM мегабајти и 192, значи, обратно, 256 мегабајти интерна меморија и 192 мегабајти RAM. Можел да се награди со 16 гигабајти micro SD картичка. Input, touch screen, QWERTY тастатура. Три копчиња за глас. Дисплеј 320 на 480. И камерата му била 3,15 мегапиксели. И имал Wi-Fi, Bluetooth, USB и така натаму. Еве го како изгледа. Значи, прега реков AZERTY тастатура, ама тоа се мислеше на овој. Овде. Значи, го има и вака и со QWERTY. Еве верзија со QWERTY. Значи, тоа е црна боја. Еве како изгледал оперативниот систем. Значи, имаме еден скрин. Еве видџет, Google за пребарвање. Камера, месиџинг, завртење, контакти, браузер, Google Maps, Market. Значи, видете колку е побазична, како да речем, како попроста верзија, нормално сега. Ова е кец, а последен Android, кој е бе? Сега ќе видам. 12.0 и нормално, значи, се менват работите. Еве го менито, аларм, Amazon, браузер, калкулатор, календар, камкордер, камера, contacts, мејл, Gmail, Google Maps, Google Talk, IM, шо е ова? Појма немам. Market. Ова браузер отворен е. И тоа е тоа.